Почитувани, митото од 2000 евра за богац било прво од неколкуте исплати кои требал да ги добие за местениот тендер во Царина вреден 18 милиони денари. Од нашите информации добиени од свиркачи, Стефан Богоев митото го договарал во директна комуникација со Александар Спирковски Џемо преку Вибер конверзација. Џемо, кој ја застапувал фирмата која го добила тендерот вреден 18 милиони денари, договорил и финансиски подароци за богац, а само една од траншите која требало да ги добие богац била во висина од над 110.000 денари. Јавноста заслужува да добие одговори. Колку пари требал да добие Богоев, поранешниот директор на Царинската управа, за да го намести овој тендер за одржување на хигиена на граничните премини и терминали вреден 18 милиони денари? Почитувани, во прилепските кругови се знае многу добро кој е Џемо, тепач на свои сограѓани кои не мислат како него, човек кој бил одговорен за поткупување на гласачи и како главен кадровик и сива еминенција во огранокот во Прилеп на СДС. Од друга страна, го имаме несудениот наследник на Зоран Заев, детето на СДММ, кој тргнал по стапките на неговиот ментор. Ако Заев земаше 1 евро за брат му, богац зема илјадници, ама за него. Матрицата на СДС не се менува. Криминали, афери, скандали, тендери и провизии. Тоа е вистинското лице на СДС. Ви благодарам.